Издевни дрва без соодветна документација се пронајдени во двор во Штип кај 82 годишен граѓанин, информираат од секторот за внатрешни работи Штип. Имено на 6 септември во 19 часот и 35 минути, полициски службеници од СВР Штип по преземени мерки со шумска полиција на имот собственост на 82 годишниот СП од Штип на улица Солидарност во Штип, пронашле и одзеле огревни дрва без соодветна документација. Дрвата биле предадени на јавното предпријатие СЕРТА Штипа по целосно документирање на случајот, ќе следува соодветна пријава.